Цивил најостро ги осудува сите случаи на злоупотреба на малолетниците. Децата и малолетниците мора да бидат оставени настрана од политиката. Тоа што го видовме во изминатиот период, а очекуваме да се случи и за време на референдумскиот молк и на денот на гласање, е жестока злоупотреба на деца и малолетници во овој политички процес. Едноставно, деца и малолетници, деца и млади се наоѓаат на метата на структури кои ги притискаат, да можат тие потоа преку нив да извршат влијание и врз нивните родители, врз гласачите. Тоа е неприфатлива состојба, тоа се неприфатливи постапки, крајно неморални и законски се забранети. Очекуваме институциите да преземат решителни санкции против сите што ќе се обидат децата и малолетниците да ги стават на својата листа на активности. Едноставно, тоа мора да престане веднаш.